Како член на СДСМ, сум член на СДСМ. 10 години, сите членови на СДСМ. Секој може да спори колку сака, ама ова го тврдам. Ние бевме најдискриминираната категорија на граѓани во државата. Не од 2011, од 2013, од 2015, од 2006. За нас беше забрането и во јавен и во приватен сектор било кој што членска книжка на СДСМ се вработи. Вие го знаете тоа. Затоа зборевме за заробена држава. Денеска е чудно што било кој што е симпатизер на оваа власт, дека се вработува и во јавни институции. Е, во ред да се согласиме дека повторно тоа е проблем. Каде доаѓаат овие луѓе? Мора ли баш во еден и во ВИП? Во ред, не, еве, ви кажувам, ајде да се договориме, да речеме дека овие луѓе да ја напуштат државата.